Добро вечер. Ова е ТВ Телма Пленум. 5 дена во текот на изминатава недела бев меѓу нив. Решив да ги поканам можеби во завршница или на почеток на нивната нова битка до вистината и барањата за окупација или ослободување. Почна со окупација. Анита, дали е тоа милитарен израз или е потреба на стадиум од кога после окупација следува ослободување? Да, па видете, јас мислам дека ние веќе го ослободивме универзитетот. Не е окупиран, туку е ослободен. Тоа е нашиот став за ситуацијата внатре. Сигурно бевте таму и видовте колку е живо и полно со енергија, како што никогаш не било до сега. Било, меѓутоа не на овој начин. Љуми и Горијан, кој тој флуид врз основа на кој се обединивте? Не зборувам за платформа, за флуидот. Како тоа одеднаш? Доаѓаат, енергија, идеја? Збориме од почетокот на пленумот или? Не, од ова фаза на окупацијата. Така. Мислам дека тоа беше еден флуид кој што почна да се движи уште од самиот почеток и ова беше само крајната фаза во која што се покажа дека ние сме сплотени во било која ситуација. Дека ние можеме да покажеме дека ќе останеме заедно без оглед на притисоците, без оглед на ситуацијата. Од кого се притисоците? Од оние што не го даваат тоа што ние го бараме. Кои се за вас фактички и фиктивни противници? Фактички противници се сите оние кои што ги избегнуваат нашите барања и нашите аргументи. А фиктивни противници се сите оние кои што сметаат дека ние нема да победиме. Кои се според тебе оние мотиви што ве обединуваат, кои се шансите некој да ве разедини? Мотивите кои не обединуваат сите нас тука се барањето за реформи, подобри реформи во високото образование, бидејќи сведоци сме во последните години како високото образование се повеќе пропаѓа, а ние како студенти, како должни граѓани, се осеќаме дека треба да ги превземеме работите во наши раце. Има парадокс. Една теза е дека образованието и универзитетот пропаѓа, нели? Наставата не е квалитетна, не зборувам за импакт. Другиот парадокс е практично одбрана на универзитетот. Што браните во овој момент? Браните право на промена на системот на образование или право на своја партиципиенство во изградбата на нов законски проект? Ние пред се ги браниме правата на ние го добиеме образованието што го заслужуваме. Бидејќи не ни е дадено тоа, тогаш ние настапуваме најпрвен со барањата за ние да бидеме партиципиенти во создавањето на тој закон, бидејќи заклучивме дека она што го понудија тие што треба да го создадат законот, не успеа во својата задача. Затоа ние тука се наметнавме, заедно со професорите, заедно со сите оние останати кои што не поддржаа и кои што покажаа дека знаат што во суштина треба да се направи од образованието, се споивме заедно за да се избориме да го добиеме тоа што го заслужуваме од високото образование. Изгледаш уморно. Да, напорно работиме сите таму. Не е тоа само една забава што се случува на факултетот. Има забавен дел нормално. Меѓутоа се работи активно секојдневно од сабајле до вечер. На едно папиру се 10 барања што ги барате. Кои се првите 5? Видете, ние секако сме за тоа да нема државен испит воопшто. Бараме да бидеме дел од работната група, да бидеме активни учесници во неа, како студентски пленум, да има ротирачки членови во таа група. Врз основа на кои сознанија и кој потенцијал сакате да партиципирате? Врз основа на познавање на правната материја или на инстинктот и искуствата какво образование има во светот, такво да примениме овде?
една мешавина од двете, меѓутоа сепак од правен аспект гледано да учествуваме во тоа. Овде нема кавга, сите сте истомисленици. Нема кавга затоа што условно кажа вашите контраши од студентскиот парламент одбија да бидат вечера во емисијава. Продолжуваме со презентација на вашите погледи. Љуми, дали по секоја цена, ултимативно е барањето, или учествуваме, или остануваме на филозофски, односно на технички на сите други универзитети? Ние прифативме да учествуваме во тие работни групи, бидејќи ние ги баравме тие работни групи. Но еден од условите што ги поставивме за тие работни групи е тие да се одвиваат на академска зона, бидејќи ќе се носи закон за високото образование. И мислам дека соодветно е да биде било која академска зона, без разлика дали е универзитет, ректорат, библиотека, студентски дом Гоце Делчев, зошто да не? Тоа ви е символика на автономијата? Или заштитен механизам дека нема некој однадвор да ви влезе со некаков политички или друг притисок? Гори? Мислам дека се и двете. Тоа е така, нели, водени од искуството дека во оние места што ние ги нудат досега излегле работи кои што најчесто не биле посекувани и не биле правилно прифатени. Затоа ние се решивме да го направиме тоа на местото од кое што и фактички треба да извира она што сите го бараме, односно законот. Елита? Што ќе правиш? Ќе се бориш до крај? Секако. Со што се бориш? Ја имаш ли поддршката од родителите? Да. Како? Ние комуницираме секојдневно. Дојдоат, донира, не поддржуваат, колку може да ни помогнат, ни помагаат. Не само моите родители, на повеќето од тука. Толку сте мирни што не можам да ја препознам. Кога ќе видам какви сте во аулата, на моменти имам впечаток дека сум на некоја друга планета. А вие сте многу нешто молчеливи. Тоа е знак дека сакате да бидете респективни кон Чичко Чом или заради тоа што сакате да покажете некоја непринципиелна култура која не е својствена за студентскиот бунт? Тактика. Тактика? Поели? Чиф е микрофонот. Да кажем име? Можеш како сакаш. Повели. Васко Костовски. Па сега принципиелност не знам дали да го каже да го срочиме тоа така. Сега тука сме ние нели да дадеме некој плюс, некои реплики на Чека, вака мирно течат вашите заседанија за затворени врати? Не си вадите очи? Интересно прашање. Не, секако дека мора да имам некој мал сукоп, но не знам как ајде да им оставаме предност на колегите што се. Кој модерира со заседанијата? Тие се ротирачки најчесто. Понекогаш сум јас, понекогаш е некој друг колега. Преферираме да бидат оние кои што се покажале најдобри во смирување на страстите што најчесто извираат за време на нашите состаноци и кои што ќе успеат вака, например, само позадина се расправаат, зборат, некој ќе се најде да викне и да ги надгласи сите. Не ми одговоривте, особено Љуми, дали е ова окупација или ослободување? Јас сметам дека е ослободување, бидејќи Ослободување на дух или ослободување на просторот или на маневарската ваша шанса да влијаете врз промените? На сео тоа што го спомнавте. Терминот окупација не ми се допаѓа. Можеби методот се користи да се окупира одредениот простор што во моментот е универзитетот, но ние го ослободуваме бидејќи универзитетот беше окупиран до сега. Окупиран од кого? Од страна на власта. Синоним за власта е владата Така. и ректоратот. Тие се во спрега? Не знам, јас не ги знам односите на власта и на ректоратот. А како тогаш мислите да изградите тактика на партнерски однос да влезете во преговори ако не ги знаете релациите? Ние се имаме наши ставови како студентски пленум. Ставовите на ректорот може да бидат поинакви од нашите или поинакви од власта. Тоа не зависи и од нас. Тој може слободно да си има своји лични ставови, различни од нашите. Прексиноќ, на таква кавга беше
пред вратите, пред 10 часот обично затварате, мислам. Или синоќа беше. Репликата беше: оди си у твојот партиски штаб. Ги препознавате партиските влијание или експозитури во аулата? Не. Не? Зашто беше тогаш кавгата? Не бев присутна искрено во тој момент, меѓутоа до сега Бидејќи не. имаше човекот што беше на врата, имаше папка со обележје на одредена партија со која лупаше по вратите и затоа веројатно бил тој став. Бидејќи ни јас не бев присутен, но тоа го знам. Се плашите од партиска посесивност? Да, секако. Тоа е да не звучи дека сме, не знам, препотентни или нешто, но сепак мора да бидеме свесни бидејќи имаме движење кое што за прв пат се случува во Македонија и кое што барем по коментарите на оние што не следат од страна велат: вие сте она што досега никој не успел да го направи, па дури ни една политичка партија. Така да веројатно е дека тие политички партии би сакале да ни искористат на било каков начин за да го добијат она што го бараат, но сепак ние остануваме дека цврсто на тоа дека нема да го дозволиме тоа. Добро. ЕПП, па се враќаме назад со оваа тројка на дебата и со сите други учесници кои вечерва се во Телма, а дојдени се од студентскиот пленум. Што е тоа што ги поттикнува некои луѓе да ги поместуваат границите? Да веруваат во своите соништа, да бидат похрабри од другите и да зачекорат во непознатото. Да успеат. Овие луѓе не се плашат од предизвици и никогаш не се откажуваат. Постојано го бараат најдоброто за својот бизнис, без прекорен квалитет и врвна технологија, без компромиси. Ние сме инспирирани од овие визионери и затоа сме нивни партнери од самиот почеток. Токму за нив ја создадовме единствената бизнис понуда за безпрекорна комуникација. Бизнис тим. За смелите, за вредните, за предприемачите. Дознајте повеќе на 120. Колку начини за искаштување можете да замислите? Ви го представуваме Бронлес, ефикасен при продуктивна кашлица. Бронлес го олеснува искашлувањето и дишењето. Книгата секоја чита на свој начин. Претворете ја својата сметка за електрична енергија во нови раскази. Регистрирајте се на e-фактура и помогнете во создавањето нови книги. Дознајте повеќе за целиот проект на раскази.мк. Евана, секогаш тука за вас. Повеќе од 20 години ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Студентски пленум на Телма, во топ тема Љуми, Анита и Горијан, првата тројка. Понатаму ќе настапат и други. Ајде уште еднаш да се вратиме. Кои се приоритетите, кои се директните барања поради што обструирате учество во диалогот со власта? Така, ние бараме оформување на нов закон за високо образование, во кој што студентскиот пленум ќе биде директно вклучен, а со тоа бараме да биде зголемена учесноста на студентскиот пленум во тие работни групи што ќе се оформат, односно да биде еднаква како и другите представници што ќе бидат. Ама тоа е бројност, Љуми. Што барате во квалитативна смисла? Што барате да се менува? Едни велат екстерно не, други велат... Па, поголемиот дел од предлозите што беа во овој стар закон сега што го одложија, бараме да се сменат, бидејќи ние сметаме дека тие не можат воопшто да функционираат и да дојдат и да постојат како такви, не можат да се спроведат на факултетите. Како ви изгледа владата носи на препад за не почитува ништо, нели? И откако ќе донесе законот вели се ајде да дискутираме. При што, например, во премиерскиот кабинет, во собранието, премиерот кон ректорот и кон
автономијата на ректоратот и на ректорот се однесува како учител кон учениче. Ние 4 месеци ги бркавме нив за дискусија, за дебата и таа ја немаше. Не требаше да одиме по нив за да има дебата. Меѓутоа сега малце играта полека се менува затоа што нема да дозволиме да има дебата надвор од универзитетот или на некоја неутрална Што значи нема да повторно на улица? Или ќе останете комплетно на окупација? За директна дебата со нив, да седнеме и да разговараме, тоа ќе се случи само во универзитетскиот простор или на неутрална територија. Горијан, дали чувствувате дека партиите сакаат да ве шмукаат како идни партиски кадри или ве анимираат, ве пуштаат да се истренирате и потоа да ве регрутираат и на тој начин да направат раздор? Па, тоа мислам дека е ситуација овдека од самото осамостојување на Македонија. Ние сме можеби една генерација која што не ги посведочи реално претходните студентски протести од 97-ма, но сме слушале секакви приказни и до некаде може да се поклопат и една со друга. Има ситуации каде што некои поединци би сакале да се наметнат за да отидат некаде, има поединци кои што не го сакаат тоа е секогаш така. Галеријата вели дека сакаат по-жестока дебата како на вашите пленуми. Тоа значи дека или јас ве умртвувам или добро модерирам. Што мислите? Што да правиме? И двете. Значи сум ги умртвил. Ако сум ги Молам? Одлични прашања поставувате. Не знам дали се одлични, но чувствувам дека не можам да дефинирам што е најмодерно што викаме црвена линија. По таа не одиме. Ова не ми изгледа најлогично дека по секоја цена ако не учествуваме, не прифаќаме. Што е тоа што е материјална содржина на барањето? Не прифаќате државен испит, не прифаќате екстерно, мислите дека еволуацијата на професорите е под критериумите на европските стандарди. Не го прифаќаме воопшто законот што беше претходниот закон за високо образование. Целиот закон го одбиваме да го прифаќаме, затоа и бевме на улици на 3 студентски маршеви. Затоа сакаме да сработиме заедно еден нов закон со кој што веруваме дека ќе се подобри квалитетот на високото образование. Анита? Само сепак да напоменам дека не е државен испит, екстерно тестирање, сепак тоа. Гори? Па тоа е црвената линија. Ние не дозволуваме воопшто било кој член на тој закон да стапи на сила. Ние сметаме дека тој во целина е едно неупотребливо парче хартија. Тоест неколку куп парчиња хартија неупотребливи. Компилација на различни желби во еден кодифициран закон кој е спротивен на некакви нормативи и регулативи европски стандарди. Например, сега тврдат дека Болоња треба да пропадне, болонскиот систем, и дека тоа е дефектен пристап на нашиот високообразовен систем. Тој не само што е дефектен во однос на веќе постоечкиот образовен систем, тој е дефектен самиот по себе, тој е неиздржлив и несправедлив. Не е возможно државен испит да се спроведе на преку 50.000 студенти. Тоа е, мислам да ги земеме сега, не знам, сите компјутерски технологии на НАСА, да ги донесеме во една просторија, нема да се успее да се спроведе во дадениот рок државниот испит. Да прашам најдиректно, кога сега ви се приклучуваат дел од професорите, интимно, кога интимно ги оценувате, имате јасна дистанција, викате, овој не вреди, ни се приклучи заради некое чувство на безвредност собствена, интелектуална или образовна? Сите се таму со искрени намери. Ти си веќе за регрутирање политичар. Не знам, најверојатно има и такви професори, но ние ги познаваме професорите кои што се на наша страна уште од самиот. Опа, ова... Добро. Се прелеа чашата. Тоа значи дека која чаша е прелејана, мојата или вашата? Па, веројатно... Јас ја бутнав, а дали вашата е прелејана? Нашата е одамна прелеана. Добро. Затоа и ние излеговме. Значи, сега имам шанса само да замолам да се забрише масата, а во меѓувреме предлагам, поштувани, да видите нешто што снимив и низ многобројните Facebook профили
анимации, поддршки и во самата аула на филозофскиот факултет. Видеозапис, а потоа се разбира со чиста маса, големо срце продолжуваме со нова постава. Дечки, здраво! Јас сум Ангелина Божиновска, студент на Факултетот за музичка уметност во Скопје, а воедно и член на студентскиот пленум на истиот. Ова сега кај што случајове гледаме и позадина овде имаме една музика која оди од диџеј културата, која што кај нас е многу интересен сегмент на воопшто музичката култура во овој момент. Бидејќи ние точно сега имаме сегментација и дури можеме да влечеме линии според тоа кои музички жанри, каква музичка култура, кои политички слоеви поддржуваат, односно живеат во таа култура. Колешката Ангелина, која што наша, која што отпеа значи една песна од татко и, но она сама се придржуваше на текст на Кочо Рацин. Сега, знаете, баш во денешниот момент многу интересно е како се реинкарнира Кочо Рацин овде во Македонија. Иначе едно време почнуваме да го забораваме. Роди се човек, роди се човек, роб биди. Роди се човек, скот умри. Скотски цел живот работи за други туги имоти, за туги бели дворови. Копај си црни гробови, за себе само тргај си, за себе маки тргај си. Бежи си Гердан денови, бежи си алки овени, бежи си синџир железен, околу вратот навезен. Околу вратот навезен. Дали е тоа новиот подпис на младите на иднината? Ова се генерациите на иднината. Мислам, апсолутно и по возраст, и по, да речеме, и по вокација, и по се. Јас мислам дека, ако зборуваме за патриотското чувство, сите го имаме. И секогаш ќе го имаме, зашто ние припаѓаме тука. И од тоа не можеме да, и со сила некој да не тера да избегаме, не можеме. Мислам. Така што, јас мислам дека уште поголем патриотизам во моментот покажуваат они со сета своја загриженост за иднината. Скотски цел живот работи за други туги имоти, за туги бели дворови. Копај си црни гробови, за себе само тргај си, за себе маки тргај си. Бежи си Гердан денови, бежи си алки овени, бежи си синџир железен, околу вратот навезен. Пленумци мои, се надевам дека овие стихови нема да бидат нашата иднина. Ѓорги, Мариглен и Марија. Нова тројка од пленумот кој ја бара својата улога на активен партиципент во измените на Законот за образование и целиот систем на образование. Има впечаток дека не се ширите, туку како да има некакви обструкции на одредени универзитетски кампуси. Така, па значи,
Нема толку обструкции колку што чекаме сега да видиме како ќе се одвива работната група. Значи како ќе се воспостави, инаку да кажем дека ние окупираме филолошки, филозофски факултет, но истовремено и ги ја бойкотираме наставата и на економски и на правен факултет, а од утре ете и битолските студенти на кои јас сум исто представник ќе се окупира во Битола техничкиот факултет. Не знам, може би имало и тамошни вакви ширења и окупации, но пак ќе кажем дека чекаме да видиме како ќе се воспостави фундаментот на работната група и како ќе течат преговорите. Бевте ми се чини компактни по сите аспекти на изразување на протестите. Немаше ни социјална, ни етничка, ни било каква поделба. И натаму се така компактни, Марија? Да, значи генералниот пленум ние пресија сме студенти. Значи тука е дозволено секој да се приклучи без разлика на вера, на верувања, сите сме едни, сите сме студенти. Имаш ли чувство, Мариглен, дека албанците тактизираат малце? Час ќе ви се приклучат, па час ги нема. Вака се првенствено, значи имаме многу албанци партиципиенти кои што се со нас и кои што се дел од УКИМ. На протестите ни се приклучија и од Штуловиот и од Државниот Тетовски универзитет. Беа тие партиципиенти, доаѓаа на самите протести. Околу моментот на ослободување, значи, па сепак ќе искористам таа реторика на ослободување, а не на окупација, која што сепак има нека негативна конотација. Еве ги нема. И сега има повеќе чинители, па зошто ги нема? Јас тоа што не можам да ги дефинирам затоа што не ги знам самиот, веројатно има и калкулации. Веројатно истите тие можам да кажам дека се и поголеми послушници на своите лидери, на своите вождови. Веројатно не знам, не можам да кажам точно затоа што не сум запознаен доволно со таа приказна. Добро, не велам галерија, ама велам центар. Прашањето сега се однесува до вас. Кој денеска разговараше со ректорот после најавите дека се одлага и што е разговарано? Андре беше, мислам. Да, денес со уште неколку мина студенти разговаравме со ректорот, кој што ни го соопшти одложувањето на денешната средба. За жал тоа не е заради притисокот на студентскиот пленум да се зачува, да се легитимира принципот на преговарање на академска територија, туку заради пристигнувањето на изафатеноста со делегација од Србија. Кога ќе почнат дебатите? Немаме точна информација, но се надеваме дека со запазување на фундаменталните принципи кои што ги поставивме, за да го осигураме нашиот еднаков и легитимен удел во преговорите, наскоро ќе започнат, бидејќи ние не сакаме да правиме карневал од окупацијата, туку навистина сакаме да изработиме еден квалитетен текст на новиот закон за високо образование. Има Facebook реакции на довчерашни ваши приврзеници од универзитетскиот пленум во кој велат дека престанете со окупација, тоа е студентски бунт кој води кон политизација. Има реакција од ректорот кој беше со вас, па вели дека треба да прекинете и дека треба да се приклучите кон активно партиципирање. Што тоа е веродостојно и како тоа го примате као критика? Има ли друг некој? Повели? Да, повели. Добро, ректорот во таа смисла малце како богот Јанус, тој бог има повеќе лица, затоа што тој пред камера изјавува ништо што не соодветствува со тоа што го кажува зад камера. Тој се појави на нашата автономна зона, каде што многу пријателски и фино разговараше со нас и рече дека не поддржува, особено не поддржува од безбедносен аспект. Тоа многу ни значеше затоа што секако имаме грижи во таа смисла. Например, стравувате навече некој да не ви упадне? Имате полициски провокатори? Не, немаме провокатори, но обезбедени сме во таа смисла. Имаме многу функционална редарска служба. Тука гледам редар. Вие сте редар? Да, тоа е редар. Официјален, што значи дека имате право да ме избркате и да ги избркате сите што? Добро, окей. Повели, извинете. Не. Твојата констатација ми е продолжи во однос на релациите со
ректорот и особено со критиките на довчерашни универзитетски професори кои поддржуваат, кои велате представените со бунтот, односно со пленумот. За професорите кои не поддржуваат, кои мислат дека сме таму заради само како окупација, заради окупација? Да. Па не знам, не би ги коментирала тие реакции, но повторно би подсетила дека сите подеднакво сме засегнати од законските одредби, односно од лошите законски одредби кои го уредуваат нашето функционирање како на професорите, така и на студентите во рамки на академската средина. Може би професорите во таа смисла требаше пред нас да бидат иницијатори, а ние на таа енергија некако да се залепиме, да ја згуснеме и да бидеме цело време на иста линија. Но има не различни... отепувате на комплиментот дека сте вие таа новата генерација и дека тоа носи промени ад хок само заради тоа што го правите овој пресврт, друг? Може ли да? Можете, поверете. Во врска со претходното прашање, значи некои од професорите, некои исто и од студентите, можеби до вчера беа за окупација, но сега го имаат сменато мислењето. Тоа не е толку страшно, најстрашно е пасивноста. Некој, според мене, јас мислам дека е многу здраво, мислам дека тоа е и целта на пленумот, да секој има можност да каже што е проблемот. Пасивноста е најголемиот проблем. Ако ние со неа успееме да се справиме, тогаш пленумот е успешен. Дали ја има... А спротивни ставови се многу добре дојдени. Тоа е почетокот на водење, на доаѓање до решение. Повели? Мислам дека отприлика знам зошто кажавте дека некои од професорите до вчера не поддржуваат, денеска смета дека окупацијата е непотребна. Сакам само да потсетам дека многу луѓе велеа дека протестите се непотребни. Многу луѓе велеа дека уште од почеток треба да се почне институционално да се делува и така натаму, меѓутоа да бидеме реални, ако не се случат тие протести, ако не се случеше окупацијата, немаше да дојдеме до ова што сме денес. Дали во миг се наоѓате во некаква фаза на размисла, дека сте некакво револуционерна групација, која ајде да не употребам Роза Луксембург, Клара Цеткин, ајде да влезам Шатев, да влезам во фазата на Комбедит 68 пролет и така натаму. Ја имате таа перцепција, бидејќи вие сте сепак интелектуалци на одреден начин. Во време во какво што живееме сега, мислам дека самото кажување на вистината представува револуционерен акт. Тоа што ние сега го правиме е револуција, затоа што правиме нешто кое што многу луѓе не се осмелија да го направат. А тоа е да излезеш гласно и да зборуваш за проблемите кои што долго време се ставаа под тепих, а да зборуваш за проблемите во фаца, да ги кажеш на влада на која што мнозинството од населението се плашат, е револуционерен акт, да. Е револуционерен акт. Ние сме револуционерна група, да. Ѓорѓи, Мариглен и Марија, добро, супер. Дали мислите дека е ова време на вистина? Дали воопшто некој сака да чуе вистина и да ја прифати вистината? Вака сега, значи, мојот став е дека имаме проблем со вистината или со епистемологијата. Јас сум студент по филозофија, затоа значи баратам подобро веројатно со овие категории. Меѓутоа, наискрено, ова е една вистина против многу други вистини. Тие многу други вистини сме ние. Тие диверзитети кои што кои што наоѓаат соодветна артикулација во еден глас, во една ударна тупаница, мислам дека тие постојано биле фактички репресирани, опресирани, отфрлувани, нема веќе. Мари? Кога вели немам веќе, што има веќе? Веќе има една нова вистина која сметам дека граѓаните ќе почнат да се будат од зимски столи и ќе прифатат. Дека вистина во која се покажува стварно автентичност е чистата студентска мисла. Преге сакав да се надоврзам на прашањето што прашавте Мари. На масата имаме тројца студенти, од кои јас сум Влав, Мари Глен е албанец. Јас сум Влав. Миломир. Драго. И уште од Битола. Од Битола. Значи, сам да кажам дека ова е некоја нова енергија, која стварно граѓаните ја препознаваат.
И се идентификуваат со не. Ова е нова Значи приказна. на протестите имавме албански пароли, турски пароли, на македонски се разбира пароли. Во Битола на студентскиот протест, кој колку толку важи како албанофобичен град. Прв пат, значи по долго време, имаше говори јавни на албански јазик. Имам една внатрешен немир и како битолчани се ова. Битола е, да речем, условно една најурбана граѓанска средина, по некоја вековна традиција и така натаму. Сепак, како да имате отпор, како да имате страв, како да не го чувствувате тој ген на граѓанско во Битола? Тешко прашање. Да, ќе пробам да сум искрен. Искрено мислам дека таа шема, таа матрица на размислување дека Битола е град на културата, град на пијаната, град на конзулите, треба да се отфрли. Треба да видиме Битола кај, дека Битола секогаш води во статистиките на загаден воздух, на морталитет, расти морталитетот. Исто така, Битола поред, 2-3 години поред, води по пријава на семејно насилство. Значи, може да кажеме дека сме патриархален, шовинистички град. Ова не ти се чини дека е некаква политичка агенда и дека е таа кревката линија на евентуална револуционерност на промени зад образованието, да настанат порадикални промени на свеста и на барањето вистина? Ова за кое што сега зборуваше Ѓорѓе е само доказ дека студентите имаат развиена граѓанска свест да ги лоцираат сите проблеми во општеството. Тоа што ние сега протестираме. Ова веќе заслужува аплауз. Вака студентска пленум, ваква енергија шириме. Да, ќе морам да земам ова диазепам. Да, повели, извини. Добро, повелете. Значи, кој што кажав, ова е само знак за развиена граѓанска свест. Не мора да значи, мислам, не мора така да се поврзуваат работите, дека ако нешто се искритикува, дека мора да има партиска позадина или некаква си агенда. Мислам дека најправилно и знак за зрелост на една индивидуа е кога знае да ги лоцира проблемите, да ги искритикува. Да застане на страната на правдата, тоа не можеш да бидеш воопшто никакво партиски поврзан за да бидеш на страната на правдата и на вистината. Ова додека зборуваш, овде шуштат и коментираат. Вака и на пленум правите? Да. Да? Кај е другиот микрофон? Не го гледам. Кај кога е? Сега стигнуваме, поштувани гледачи, на уште еден запис во кој сакам да ви предочам како ние како родители реагираме во палетата на прашањето дали се овие наши деца и кога тие би биле нашите предводници, кого би поддржале? Нив или власта? Погледнете реакцијата. Толку треба да одлучи да дадете поддршка на некому, значи или на владава или на студентскиот пленум, односно студентите кои што денове неуморно протестираат, за кого би се одлучили? Види, штом протестираат, значи има некој проблем. Така, не може тоа да гледаме преку прсти. Значи, штом излегуваат посебно студентите, тоа треба многу сериозно да се разгледа и владата да застане, да ги повика и да го реши тој проблем. Значи, не може да гледа мимо тоа како што се случува. Обавезно треба да се седне и да се разговара. Интересот на владата не лежи сигурно некому да му нашети. Значи, интересот лежи у тоа да побара квалитет, да се створи квалитет. И треба да се створи квалитет. За идно работење. И за идно, значи, пошто тие се генерации кои што ќе дојдат потоа, кои што ќе обучуваат други генерации и така натаму. Секој респект. Секој респект, ама не со наметнување, значи не наметнување, не на сила. Значи, пошто сепак демократското право е значи на секој граѓанин да одлучи за себе што сака. Ако студентите велат не е време, не сакаме уште, окей. Нека биде така. Јас не гледам логиката на студентите сега моментално што протестираат, затоа што нели тоа се за генерациите што ќе се запишуваат од оваа година, така, од 2015-та. Тоа е тоа, мислам, тој е мојот одговор. Не знам за кого би гласала, ама не гледам логиката на протестива. Си мислам дека е политика во прашање. Само што доаѓам од факултет, бев кај студентите и да прашам за намирници што им треба уште. Така да утре ќе одиме да им однесеме, да не дуплираме намирници што имаат и тоа што им треба повеќе, се информиравме. Супер се. Право се они. Нормално дека си ги бара своите права, али колку ќе може нешто да се смени, ама тешко све. На прво место влада, на второ место студенти. Зошто? Зошто тие се интелектуалци
независни луѓе кои што ќе ја водат Македонија. Зошто избирате владава направо? Зашто Никола Груевски знае што сака, цел народ го сака и знае што прави. Ќе донесе инвеститори. Макпетрол ја цени вашата лојалност. Воведовме нова верна картичка, со која секој пат кога полните, добивате вредносни поени. Ако полните повеќе, добивате повеќе. И повеќе, и повеќе. Вашите поени се претвораат во денари и пристигнуваат на вашата лична сметка. Поените лесно можете да ги искористите за купување на голем број производи на бензинските на Макпетрол. Едноставно, платете со поени. Макпетрол ја наградува вашата лојалност. Колку повеќе полниш, толку повеќе добиваш. Новата картичка верна, само на бензинските на Макпетрол. Повеќе кредит за 3 пати повеќе дружење. За твоите 100 денари добиваш 300 денари кредит. Активирај со повик на 1450. Джабест, најефтин припеид. Колку начини за искаштување можете да замислите? Ви го представуваме Бронлес, ефикасен при продуктивна кашлица. Бронлес го олеснува искашлувањето и дишењето. Повеќе од 20 години ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Природна помош за жените кај хормонален дисбаланс, стерилитет, миоми, цисти. Фемисан А во аптеките. Книгата секоја чита на свој начин. Претворете ја својата сметка за електрична енергија во нови раскази. Регистрирајте се на e-фактура и помогнете во создавањето нови книги. Дознајте повеќе за целиот проект на раскази.мк. Евана, секогаш тука за вас. Има работи кои секогаш не собираат на едно место. На едно место каде што за сечи вкус има по нешто. Нешто што не исполнува додека го споделуваме. Нешто што не зближува. За само 599 денари со пакетот Смарт. Секогаш заедно, секогаш близу. Телма студентски пленум и натаму тројката е Ѓорги, Мариглен и Марија. Прашањето е испишано. Кој ќе купи испит, ќе купи и државен. Тоа е глас на отпорот или субституција на реалност? Реалитет, сега субституција на реалност. Добро, ајде. Да, тоа е реалитет. Тоа е затоа што го знаеме нашиот систем, знаеме колку е корумпиран, знаеме што сето тоа може чекај сега, ако е корумпиран, ако не чини, зошто не одиме во радикални промени? Зашто ги спречуваат? Сега, фактички не можеме ние се да правиме. Тоа степ бај степ. Започнува од нас, се разлева од нас, значи субјективитет. Ние во суштина стануваме субјективитет кој што прилагодува се на себе. Ние ја прилагодивме дури владата. Тие дојдоа, па кажа, па чекај сега, дојдете, па не доаѓаме, па ќе дојдеме после тоа, па ќе преговараме. Тие во 3 часот наутро изгласаа закон, тоа е перверзија. Тоа го нема нигде. И после тоа
Чекайте, вика сега, вие сте Сорос, Морос, што ти знам 500 приказни, за на крај да каже, бе, дојдете, бе, аманте, луѓе, веќе сме во тесно. Не. Значи, ние инаугурираме нова култура во суштина. Нова култура. Ова е нова култура и многу ми смета кога значи некој ги истоветува партија и политика. Внимавајте. Образованието е нужно поврзано со политиката. Апсолутно. И во процес на мобилизација. Значи, во моментов образованието представува касапница на младите умови, младите души. Вие не знаете, или може би знаете, какви се несодржини имаат историските книги, колку тие се националистички. И тоа фактички ќе каже после тоа некој дека па чекајте, тоа нема врска со политика, ние не сме политички. Ние не сме партиски определени. За сите тројца, меѓутоа ние бараме подобро образование, значи, кој што ќе има подобро. Барате подобро образование, што практично би требало да значи на оден начин рецензија на старото кое е недоволно и неповолно и така натаму. Меѓутоа никој не излегува со детекција дека продукцијата на кадрите на универзитетите не соодветствуваат на барањата на берзата на трудот. Никој. Добро, но... Добро, нека каже Ѓорѓе, ама јас сум против тоа. Повели? Да, повели, извини. Во ова дискусија. Па самата суштина и тоа некни го разговаравме на студентски пленум на дебата која што беше организирана по ослободувањето на универзитетот, не е да продуцира кадри кои што ќе можат да се вклопат во целата бирократија, во целиот бирократски систем на власта, во сите банкарски и штедилнички експозитури низ државата, или да научат еден инженер како да програмира само за еден работодавец, кај кого што ќе работи до крајот на животот. Значи, суштината на универзитетот е да даде знаење пред се, а не да ние бидиме квалификувани работници кои што ќе можат со универзитетска диплома да дојдат до некое работно место. Да им служиме на неокапиталистите и колониалистите, што би рекле, таа позиција со тој став ако тргнеме дека треба да бидеме апликативни на пазарот на трудот, да не го поседуваме сето она знаење кое што треба да го добиеме од одредена академска установа, тогаш да само му служиме на капиталистичкиот систем кој што... Добро, Ѓорги и Марија да завршат. Наистина теза. Знаете, не е поентата на образованието само да произведува некои чипирани луѓе што ќе се добри само во една дисциплина. Мене тоа знаење не ми треба, ако тоа јас не можам да го применам за да го сменам светот. Мене не ми треба човек што ќе знае само една дисциплина и нема да ги гледа општествените контексти во кои живе. Јас не кем само да го репродуцирам знаењето што мене ми го дава професорот или само го диктира. Не, јас сакам знаење со кој ќе можам да го сменам светот. И сам себе си да се менува. Апсолутно. Очовечување. Марија? Моментално образованието е како една фабрика на која се етикетираат само дипломи. Диплома по тоа, диплома по тоа, диплома по тоа. Значи ние сакаме едно образование каде што јас ќе отидам на предавање и професорот ќе го каже тоа што го има. Но професорот не е секогаш во право. Можеби јас сакам да се спротивставам на тој факт. Ние сакаме да разговараме и како што рекоа другите се надградуваме себе си за понатака да можеме. Има ли дебата? Заради овој болонски систем на СЕИ и така натаму, дека практично веќе е изгубен оној култивиран пристап на дебатирање за клучни, етички, производни, практични проблеми и состојби. Според мене да. Според мене на универзитет има, професорите тоа го практикуваат. Не го практикуваат професорите, според мене нема, се извинувам, затоа што се сведува на еден час каде што професорот е активен, студентот е пасивен, го учи тоа, го одговара за испит и тоа е тоа. Ѓорги, па мислам дека тие улоги се репродуцираат во општеството и затоа сме толку подани. Ѓорги, мислам дека вие држите микрофон, нели? Да. Знаете, значи ете што сакаме, значи во самото прашање, во самите говори се гледат што ние би сакале да видиме во новиот закон. Сакаме да имаме поголемо внимание од професорот, сакаме исто така да се вратат асистентите, значи да се посвети повеќе внимание на студентите, сакаме поквалитетна литература, исто така.
затоа што немаме литература и професорите се жалат, па... Покрај овие 1000 преведени Нобеловци... Добро, тие 1000 преведени... Што ти значи таа реакција? Тие 1000 преведени книги може да се најдат... Тие 1000 преведени книги може да бидат добри само за Коледа. Јас барам збор. Да? Сакам да кажам во врска со литературата која имаме, ова што се случува барам на мојот факултет, јас сум на филолошки во последно време, од страна на некој професор е безобразно. Значи јас од мене е барано да купам книга од некој дотичен професор, да ја донесам таа книга на испит и јас автоматски имам 6. Супер. Повелете. Да, повелете. Јас сакам да кажам дека не треба да се финансира образованието во поглед на книгите, туку и на многу стручни работи. Пример, не знам за на медицинскиот факултет за многу микроскопи или за јас како што сум на факултетот за безбедност, ние имаме предмет вооружување и опрема, учиме за пиштоли и за сите, но немаме допир со нив, учиме нешто што дури скоро е фикција, значи гледаме само на филмовите. Немаме скоро никаква опремена сала каде што имаме и специјално физичко образование. Учиме како физички да се справуваме со секој конфликт што би ни наметнала нашата работа, но се сведува само на книги, на испити, на некои смешни прашања, каде што дури во книга од 1000 страни треба да набубаш се да знаеш, а нема пракса. На факултет за безбедност имам едно деликатно прашање, на граница на политика е. Ве учат да го браните системот и личностите или да браните одредени вредности и уставен поредок? Првата задача на полиција значи брањење на човековите права и слободи и заштита. Но она што е реалност е сосема друго, затоа што нестручноста во полицијата во нашата држава е многу голема. Зошто? Затоа што Министерството за внатрешни работи објави 3 конкурса по 400 души кои имаат курс од 1 година, каде што за 1 година треба да научат се што треба, што ги носи нивните овластувања. А ние од факултетот учиме по 4-5 години, значи секој семестар детално одиме од секое право до секој закон, значи закон за кривична постапка и кривичниот закон, а на крајот немаме ништо. Значи има 3000 дипломирани криминалисти и тие не влегуваат во тие конкурси, туку влегуваат луѓе кои што се физички и психички не соодветни за таа програма и секако да не спомнеме јавната тајна влегуваат со партиска книжка, дури се има и ценовник за секој конкурс. Господине, само уште една кратка реплика да ви одговорам во однос на тоа што сакаме од високото образование. Мора да признаеме дека и студентскиот пленум почна партизански, се собиравме во одредени простори на АКСЦ во Скопје и секој момент се намножувавме и наоѓавме нови простори. Меѓутоа, доста ни е, цела држава ни е партизанска и нашето високо образование е комплетно партизански. Значи, буквално живееме во мизерни услови во студентските домови. На факултетот има еден професор на 200 студенти, има еден речник на катедрата по англиски јазик за цела катедра и професори, студенти и секој посетител што ќе сака да појде. Имаме универзитетска библиотека која не е посетена од ниту еден студент. Тамо меѓу 5 барања пишува стоп за дисперзирани студии. Да, и кај е маната на тој систем? Студентскиот пленум е добро, повеќе. Немаат услови, значи многу е добро да има дисперзирани студии, но ако се обезбеди квалитетно образование, значи таму не може еден професор патува 4-5 сати, доаѓа еднаш, нема никакви асистенти, никакви научни лаборатории, никаква библиотека, и како очекуваме од тие дисперзирани студии на тие места да излезат квалитетни студенти? Не е фер. Поштовани гледачи, следите дебата или повеќе би рекол дека ТВ Телма е меѓу во срцевината на студентскиот пленум. Ова се моите вечерешни гости, ги има уште 5 до 10 пати повеќе по улите на филозофскиот и на машинскиот факултет и секаде. Кој сега ќе ја преземе улогата на председавач со пленумот? Јас да ве прашам нешто чомовски, само извинете, дали ви се допаѓа албумот на Цеца? Новиот, да. Тоа ти беше добра поента. Сега не сакам да ти одговорам, бидејќи сум јас многу остар критичар на целиот тој концентрен галијамат од северот, а не сакам заради тоа што веќе излезе една доста дискриминирачка парола околу Цеца и така натаму, но во секој случај добар штос беше тоа. Конечно кој? Двајца, бујрам, повелете. И добро, дајте му го другиот микрофон. Ајде, повелете. Не, а ти треба столче. Извини, повели.
Ајде. Повелете. Може да седите, повелете. Да. Може малку на страна. Фала. Да. Студенти, ај тишина се. До сега беше со Чомовски, сега во студентски пленум сме. За седа студентски пленум отвараме тема. Знаете како да законите, збор е рака, реплика е. Реплика трае 30 секунди. 15? 15 без крати. А тема на разговор е што после државниот испит. Ајде, колега, повеле. Значи се добиена битка, така? Да. Така е. Се разбира. Сега имам проблем. Еве јас ќе бидам добар свртничар, повелете. Сега го се добиена битка збориме. Студентска пролет. Сега, што значи тоа? Ајде да продискутираме. Значи, додека сме на ослободувањето на факултетите во автономната зона, свесни сме на една поинаква Македонија, која што никогаш не сме ја виделе надвор, 20 неколку години независност. Македонија која што не препознава разлики по националност, верски разлики, не трпи никакви стереотипи, туку е отворена кон сите, па можеме да ја направиме таа Македонија и надвор од автономната зона. Реплика не многу во врска со темата, туку во врска што го кажа Љуми. Значи ги повикуваме сите студенти од Универзитетот на Тетово да се соберат и да ни се придружат. Јас имам збор. Може? Добро. Поли? Само момент, имаше претходно пред тебе девојката. Добро. Микрофон, ви молам, не се мешам. Да, значи бидејќи прашањето беше колеги нели што после државниот испит, оној момент кога студентскиот пленум ќе успее да извојува оваа една битка која што всушност беше нели почетната искра за нашите активности, доколку го решиме ова со Законот за високо образование, студентскиот пленум понатаму ќе продолжи да ги решава останатите проблеми кои што се поврзани со студентскиот стандард, со студентски домови, студентски стипендии и се останато, така да извојувањето на битката на државниот испит само ќе значи отварање на нови битки, нови прашања. Дали е тоа социјален пакет или тоа ќе вклучи Секоја реплика е збор. Имам дали тоа е на граница меѓу социјален пакет и политички барања? Тоа политички барања, значи ние нели пријаска констатиравме дека секој граѓанин представува и политички субјект. Значи ние студентите сме политички субјекти, нормално дека ќе отвараме повеќе прашања кои нема да се фокусираат само на едно тестирање, на еден значи да социјални проблеми, студентите имаат социјални проблеми. И дека ќе ги отвараме тие прашања бидејќи сме нивни представници. Колегата има збор. Лично јас мислам дека може да направиме една кампања за поголема студентска вклученост во овие образовни системи и процеси. Мене лично мислам дека може да работиме на освестување или ајде да кажеме едукација, агитирање, мобилизација на студентите и на сите и приватни и државни факултети да почнат да се формираат пленуми. Не само во Скопје, не само во Битол, туку и во другите градови каде што има факултети и така сложно и сите активно да придонесуваме да придонесуваме за подобри образовни системи и вредности. Исто сам да кажем дека донеодамна јас бев во Грција и баш се заинтересирав каков е таму поставениот систем. Таму, например, образованието се разбира дека е бесплатно. Тоа, например, кога ќе прашам јас некој, нормално е бесплатно, секогаш било бесплатно. Зошто прашуваш глупости? Дури, кај голем дел од студентите, дури се пресметува колку хонорар вкупно земат родителите, и, например, ако не ја достигнува таа граница црвена, имат бесплатно спиење во студентските домови и бесплатна храна. Минута и пол. Добро. Имаше реплика? Јас мислам дека поопштено да кажам што после се ова, мислам дека ќе случи едно големо будење, затоа што уште постојат меѓу нас оние скептични каде што протестираш што ќе смениш, или граѓани кои што не се доволно информирани. Но сакам да кажам дека постојат граѓани каде што доаѓаат и носат донации за нас, дури со солзи во очите, каде што велат ние ве чекавме вас, ве чекавме да се разбудите. Океј, поред. Некој друг дали има некој збор да каже? Реплика само на тоа што го кажа. Тука е меч со двострици и ту сум амбивалентен во ставот. Зашто многу луѓе сакаат да ти ја префрлат тебе битката. Знаат, не гледат на студентите како многу голема потенција, омнипотент можеби, и сите викаат,
ајде напред со вас сме, ајде, решете ги проблемите или не знам, рушете го системот, решете ги проблемите на пчеларите во Источна Македонија. Знаете, проблем е кога дали се свесно ние делибертатно ќе се наметниме како решава Толку по 15 секунди реплика. Јас се сумувам. Пред дали има некој друг збор нешто да каже? Ако нема би сакал ја да кажем нешто. Сметам дека треба да биде сублимат на сите овие мислења до сега што ги кажавме и дека треба да продолжиме пленумот да премине во една традиција која што ќе продолжи да се бори за сите вредности студентски и образовни, за сите стандарди студентски, за сето образование кое што треба да биде издигнато на едно сосема повисоко ниво, а пред се да се создаде култура на тоа дека студентот нема да биде пасивен. Кога велиш традиција, имам впечат дека после 10 години, како би Добро. Ова е за збор? Тоа е за реплика. Не, за реплика, за збор. Кога велиш традиција, тоа значи дека после 10 години, кога ќе бидеш свој на своето, нели, и со диплома, како ќе гледаш конформирање на некој друг универзитетски пленум од овој тип? Па јас се надевам дека овој пленум ќе опстане да трае и дека, не знам, утре моите деца ќе бидат во тој пленум и ќе се борат за уште подобро да биде образованието. Пленум како синоним за слобода и изразување или за креација? За се. За се воено. Добро. Ајде да влегуваме у таа тема. Ајде да го дефинираме прашањето на обединувањето, а при тоа да нема варијанта на братство и единство, да има некаква социјална патологија или генетика. Како тоа би го дефинирали? Ајде, ти си модератор. Одговори ми сега. Јас сум студент. Што би сакал. Ако можеш да имаш прашањето, може би јас сакам да го одговорам. Што мислите дека би било минимум за обединување? Што е? Па веќе сме ние обединети студентите. Мислам дека тука немаме ние дилема за тоа. Ама студентите се една целна група. Зборуваме за едно социјално стратифицирано општество кое треба да се обедини или врз Добро, да не одиме до тој степен. Јас би предлагал затоа што сепак ние го немаме ниту мандатот да зборуваме за теми кои што се толку далечни од оној главен интерес кој што ние засега нас. Не дека не ни интересираат нас другите аспекти од општеството, затоа што јас, например, сум и студент, сум и син на татко ми, сум и граѓанин на Македонија, и граѓанин на Битола, и сум, поима неам, по убедување сум ова или она. Значи, нема еднозначно и еднодимензионалност кај човекот. Тоа што сакаат и со овој систем, меѓутоа и со политиките кои што ги остваруваат. Да направат од луѓето и од студентите. Дај го микрофонот, зашто како модератор сакам да ја заклучи и да ја одјави емисијата. Да, тоа е најдобро. Дички, за крај, ајде сега да гласаме. За? Може? Што би правеле после? Гласаме дали ја прифаќаме студентската пролет. Да. Ја прифаќаме? Кој е за? Еве. Ја. И уште Кренете рака Чомовски. Јас можам само да ве аплаудирам. Молам, уште Зашто едно гласање. тоа ќе биде за мене Кој гласа веќе Чомовски да не бутка чаши во емисија? Добар. Мислам дека тоа може само да ги олади главите на сите други што се чинители. Поштовани гледачи, се надевам дека би направивме еден амбиент кој е идентичен. Уште фали малку хеви метал, музика, па малку љубов, цеца и една прекрасна песна која чув е Бати. На жарко песна, да тибам. Да тибам. На жара песна, да све да тибам. Кока-кола, тибам пеција, тибам. Многу е јака. Поштовани гледачи, тоа беше Телма и студентскиот пленум во ова наша телевизија, ова ваша телевизија. Се гледаме утре, овде ќе биде Боби Христов. Пријатна вечер.